Загадувањето на животната средина е деценијски проблем кој не опфаќа само еден град или општина, туку се појавува на ниво на целата држава. Доаѓа до загадување на воздухот и намалување на квалитетот на начинот на живот на населението. Затоа се отвара можноста граѓаните преку платформа да пријавуваат загадување до Инспекторатот за животна средина. Пријавувањето може да се реализира преку Facebook страница, е-адреса или веб страница на Државниот инспекторат на животна средина, со што ќе се олесни процесот за брзо откривање на загадувањето и на времено реагирање од страна на инспекторите. Институтот за комуникацијски студии ја презентираше ваквата платформа, која е изработена во рамки на кампањата «Разбистри се». Граѓаните кои сакаат да пријават загадување, потребно е накратко да го опишат проблемот кој го пријавуваат, со тоа што ќе испратат слика или видео, како и наведување на локација каде е забележено загадувањето. Исто така потребно е да остават нивни податоци, име, презиме, телефонски број или адреса, за да може инспекторите понатаму да си го завршат својот дел од работата. Директорката на Државниот инспекторат за животна средина, Ана Петровска, со апел до граѓаните да испраќаат доволен број инструкции за да може инспекторатот да биде поефикасен. Се посочува дека фокусот на граѓаните треба да биде насочен кон големи загадувачи. Оној момент кога пристигнува пријавата, веднаш сме на готовост. Правиме налог за водреден инспекцијски надзор и инспекторатот е упатен на терен. Таму каде немаме можност да испратиме државен инспектор, ке направиме координација со овластените инспектори, објасни Петровска. Меѓутоа, нашиот инспекторат има и други надлежности. Пример, можност да постапува заедно со техничката инспекција за дозволите за експлоатација на минерални суровини. Понатаму постапуваме по законот за генетски модифицирани организми. Постапуваме и по законот за заштита на природата, каде заедно со шумска полиција или инспекторат за ловство, шумарство или земјоделство, исто така можеме да имаме координирани активности. Може да имаме и со агенцијата за храна и ветеринарство, вели таа. Во моментот се работи на поставување на овластен инспекторат во општините кои го немаат истиот, бидејќи потребно е ажурирање на инспекторите на локално ниво.